Како дел од програмата на Велешко културно лето 2020 година, вчера на сцената настапија Тринити Бенд и R&B Neighbors, кои што беа задолжени да ги забавуваат посетителите во амфитеатарот во Младинскиот парк. Триото Стефани Алчева, Дејан Попов и Ѓоре Каров се членови на добро познатиот Тринити Бенд, кои што скоро веќе две децении се активни на македонскиот музички подиум. Попов открива колку им недостасувала сцената во време на корона криза. Кога веќе некој подолго време се задржува на музичката сцена, еден нагол прекин може многу да влијае кај секој уметник, музичар, интерпретатор. Така и ние го приметивме сето тоа, меѓутоа, еве, полека, не толку наеднаш, меѓутоа успеваме да фатиме некој бебешки чекор и да се вратиме со тој интензитет и темпо како што работевме претходниот период. Тие ја освоија сцената со поп-рок и евергрин мелодии, но не само од македонската сцена, туку и од поранешните југословенски простори. R&B Neighbors пак се другата група која што го привлече вниманието на публиката со поп и рок музика. Фронтмен нас ни е Благој Ченатов, правилно име, тој ни е вокалот, Симеон Иванов клавијатура, Јадран Митев на тапани и јас сум гитара Ратановски. Групата постои веќе 3,5 години, ние сме овде сите од Велес, често настапуваме и по други градови, најчесто во Велес. Претходно настапот на овие две групи беше откажан поради временските непогоди. Сите содржани од програмата на Велешко културно лето 2020 година се одржуваат според точно утврдени мерки и протоколи кои што се во согласност со правилникот на Министерството за здравство.